Дрвата за огрев и понатаму проблем. На прагот на зимата, речи се една третина од граѓаните, се уште немаат обезбедено дрва. Ова во прилог им одина добавувачите, кои годинава за помалку дрва планираат да соберат повеќе пари. Состојбата е најизразена во Кочени, каде последните неколку дена кубик шумови дрва се купува по цена и до 3600 денари. Дрвата са 3400 денара, ги земавме од селото Лаки. Цената е не малку претерана, него малку повеќе претерана, така да немаме друг избор сега, тоа е да купувам грелици, печки, излезе многу по-скапо и колку чрез греја не сум провал и за тоа. Одлучив пак на дрва. Меѓу тоа многу скапо, многу моментално скапо и тешко се долаѓа до ни. Значи месец дена сум чекал да ни повеќе од месец дена да ги земам тие дрва. Слични случаи имало и во Виница и во Штип, па некои граѓани дрвата ги платиле повеќе од колку што чинат. Не гледаш прифатните како качуваат ги. Дори до 350 дојде. 3,5 илјади. А така на чекале. А дрва има, носат ги угоре. На албанците не биле немале дрва. Ова значи дека штипјани и кочанчани плаќаат до 1000 денари повеќе по кубик дрва од жителите на Делчево. Цената на дрвата е околу 2,5 илјади. 2,550 дабаво дрво. Да. Буквото што се износи 2,350. 2500 динара. А има и поскапи? Има и поскапи до 3000, од 3 нагоре нема. Големата разлика во цената, дистрибутерите ја правдаат со транспортните трошоци, но за граѓаните ова е само уште еден безобразлук на добавувачите и ловање во матно. Срамота, срамота е шо. Не може секој да купи дрва. Абе, не да е срам, тоа е бетер. Ние преку 70 години што да правим? Вие батката сте 15 стари. И мора да настроја. Така не е било цел живот. Инаку проблемите со огревното дрво настанаа како резултат на кусокот од околу 300.000 метри кубни дрва кои се појави на пазарот годинава. Од државата убедуваат дека до ноември сите домакинства ќе ги добијат потребните дрва, но во меѓувреме дрвата ги горат паричниците.